Значи јас заедно со вас го слушнав тимот, јас си останувам на својот тим, да биде избран од страна на Советот на јавни обвинители. Советот со ова го прекрши законот за специјалното јавно обвинителство и го узурпира самиот договор во пржино. И надавам дека ќе ја коригираат во најскоро време нивната одлука. Ако не, се поднесете ли оставка, ако не? Понајавите. Значи, јас се надевам дека Советот на јавни обвинители ќе го избере и останатиот дел од мојот тим. Друг тим нема и тоа ќе биде што ќе работиме. Обвинителке, кои беа аргументите на јас вака да ви појаснам. Советот на јавни обвинители да не ги избере. Не бев на состанокот јас на бирањето, бев на првата точка, ги образложив моите планови. И тоа што го пишува, транспарентно го пишува во однос на работата на обвинителството. Мојот аргумент беше дека некој од обвинителите, доколку не се извршува работата, дека јас сум таа што ќе го отсрамам од тимот, а не они. Значи, и секој вработен што ќе биде во обвинителството, само ќе добие затворена врата, тоа им го кажав на нив. Дека ако не се сработи работата, ажурно, навремено и како што е напишано во моите планови. А ова што го направи они е само непочитување на закон. Гледате притисок или? Кои аргументи они изнесува? Не знам, јас еве со вас заедно со, значи ни минута, не. Не ви даде објаснување. Не, ни побарав, мислам. Јас мислев дека до овој момент дека ми е избран тимот. Тоа го очекував од советот. Прв пат, да. Значи, ослабеа само кај обвинителите, ги оставија телохранители како што разбрав. Јас мислам дека советот ќе донесе одлука и за другите од тимот. Јас се останувам на мојот тим и нас се надевам дека ќе закаже нова седница во законскиот рок до 15 да ги избере и другите од тимот. На што се базира вашиот оптимизам? На што? Затоа што сметам дека треба да се почитува законот во Република Македонија кој е донесен од страна на политичките партии и врз основа на договорот во Пржина. Вие знаете дека политичките партии не може закони да носат? Не може да донесат, али собранието го донесе, значи летеше авионот, знаете вие сите за да се подпише указот, значи јас другиот ден бев избрана од сите партии и затоа ја прифатив ова одговорна задача која сметам дека можам, имам капацитет да ја извршам. Обвинителке, а кое беше објаснувањето за останатиот дел од вашиот план околу ангажирањето на останатите ресурси во, значи, во луѓе и во пари? Значи, овој дел треба да се доработи. Ова е само една рамка. Значи, треба да се направи сега вака, значи, систематизација на работни места. Значи, треба да се избере истражувачкиот тим, кој секој обвинител треба да си го одбере. Така беше договорено, така се правеат преговорите со самите обвинители на кои јас сметав во оваа ситуација. Значи, сето тоа беше клучно за понатамошната моја работа. Ова нема да ме запре, туку напротив, ќе ме охрабри уште побрзо и по ефикасно да ја заврша мојата работа. А советот сметам дека законски треба да го почитува законот. Гледате обид да пропадне целиот договор? Апсолутно не, од мене нема ништо да пропадне. Само може да очекувате одлуки. А гледате обид дека се бори некој против? Мислам дека не знаете читаат закон и тоа е нивно право. Ека се објаснуваат они. Да, ги коментирате информациите за одреден судирни интереси меѓу оној тим на истражител на обвинители кои што го предложите. Како судирни интереси? Па има информации дека еден од обвинителите кои што беа предложени бил кумашин на адвокатот на... Тоа не е никакво по закон. Не е никакво основ за иземање за ништо. Значи, да, луѓето во Македонија се на секој начин поврзани. И мене ми се колеги, јас ги почитувам како колеги. Дека... Ја имам од секој пат, ја имам таа информација. Не од сега, јас не го познавам господинот од сега. Значи, јас сум 12 години обвинителка. 12 години работам оваа работа. 12 години одам на обука со овие луѓе. 12 години ме обучуваат овие луѓе што денеска не им дадоа подршка на моите колеги. Добро, доколку не закажат седница, не пројде. Па се надевам, ќе работам, да, до крај.
и ќе побарам пак да се во исто време ќе побарам да ми се дополни тимот со моите луѓе. Овие се моите луѓе, ово е мојот тим. Обвинителка, што е со владата и со... Тоа е секој за своето. Се надевам дека се ќе биде во ред. Јас не очекувам ништо мазно да оди, але еве, јас како што цел месец веќе работам сама. Моите простори се во Министерството за правда. Имам еден помошник од страна на почитуваниот министер. Еве го поздравуваме за неговата сесрдна поддршка и ќе понатаму ако треба ќе работам со половина тим и во секој ден ако треба ќе доставувам до Советот да ми го дополни тимот. На просториите се дел од планот што треба се обврзан. Министерството, тендерот, мислам, е поминат. Денес требаше да се остари средба со министерот. Сега ќе го побарам за да видам до каде е работата. Ќе продолжите со планот? Ќе почнете од утре? Да, апсолутно. Треба да дадат заклетва. Ќе видиме кога Советот ќе... Закаже заклетва. Не. Само како сум ги избрала, викам, а како да ги избрам јас? Да, значи ги избрав затоа што ми се колеги. И затоа што ги почитувам и значи ги поздравувам и сите обвинители. Дека сите може да бидат во тој тим, али еве, мислев дека ова е тимот кој треба да работи на овие прислушкувани документи. Кастрење и во бројот на помошници ваши? Не, нема ништо да кастрење, само во бројот на обвинители. А за другиот дел од планот позитивно ли? Позитивно, апсолутно, немаше никакво прашање. Не. Добре, како ги коментирате написите во весниците кои што се обидуваат да ве оценат, имаше и една наслона страна дека работите за американците, дека ти ја имаме. Секој си има право да си каже што јас сум позната на јавноста во мојот професионален живот и во приватниот веќе, така да секој тие немам коментар на тие. Не ги сваќам тие никако. Не, напротив, сите ме охрабрувате, јас сум отворена личност и сите очекувам дека ќе помогнете да го доизберам мојот тим, да извршите притисок. Кажете? Јас се трудам, се трудам. Обвинителке, че и сите обвинителства во земјава е ви, во Скопје, со години молчеа и едноставно беа во функција, се спроведуваа истраги во едни вонредни услови, никој не се пожели дека има мањак ресурси да, и кадри. Да, апсолутно да. Сега ова прашање да, ставно да. Главен проблем за... Не, еве еден аргумент ќе ви дадам. Значи, од обвинителството, како што слушнав и јас, дека од Скопското ни еден не е избран. А е избран од Гостивар, а вела дека има многу... Зошто Елизабета Јосифовска ја избра? Извинете. Не. Ако во Гостивар има за остаток, зошто Бети ја избра? А како толкувате тоа што ниту еден од Скопското? Епа, не вие толкувајте. Јас ги сакам да дојде со мене. Да, меѓутоа сигурно имате некаков став. Не, немам. Не го сваќам. Јас го сакам мојот тим. Ве молам да ми помогнете да го изберам мојот тим. Е, како ќе извршите притисок? Еве, вие извршете. Еве, јас ве барам вас да бидете во мојот тим. Сега, дел од мојот тим кој ќе ми помогне да ги изберам и другите обвинители. Ке алармирате ли тој? Мислам дека ќе слушнат, нема потреба јас да алармирам. Значи, по заклетвата почнува, да? По заклетвата ние... Не, јас работам веќе, имам и пошта и се, така да сум активна. Да? А со истраги тоа има во планот стратешки. Вака, значи, затоа... Значи, ние не знаеме колку предмети има. Значи, ние не знаеме колку ќе ни достават. Ние не знаеме ни кој е, значи ние на секое треба внимателно на секое пријава што ќе биде доставена до специјалното јавно обвинителство да одговориме. Дали е наша надлежност, дали не. Значи сето тоа е голема работа. И јас го сватив ова како предизвик и се уште, али се надевам дека верувате вие во мене, пошто јас верувам во Македонија дека ќе може да се справи со овие работи и дека еднаш ќе веќе во Македонија ќе завладе правото. А
Ако вие не знаете бројот на предмети, како председател на судскиот совет знаел колку предмети? Не знам, они може би имаат информации. Јас сум специјален јавен обвинител кој не знае колку предмети има, бидејќи моментално не знам и затоа е така планот направен. Значи во прво да ни дадат статистички податоци, а потоа ние полека да ги преземаме со определена динамика самите предмети. Што можете да ни прецизирате? Кажете. Сега разбравте дека толку. Да, во овој момент. Да. И тоа кои се?